Radio Taxi Mongol ви представува. Добре дојдовте во денешното издание на Ритамот на градот, вашата дневна доза на култура и забава. Во рамките на Битфест, концерт на Вацлав Худачек и барок оркестар од Чешка. Синоќа во пациото на Завод и музеј, во рамките на Битфест, битолчани имаа можност да уживаат во барокна музика во изведба на врвниот виолинист Вацлав Худачек и камерниот ансамбл Барок Оркестар од Република Чешка. Вацлав си има појавено во целиот свет на најпрестижните сцени – Карнеги Хол, Ројал Фестивал Хол, Сантори Хол, Фестивалската сала во Осака, со најдобрите оркестри во светот – Берлинска филхармонија, Симфониски оркестар Кливленд, како и на светските фестивали во Осака, Салцбург, Истанбул, Перт, Хелсинки. Неговото снимање на Вивалди во Леквадро Стаджони со диригентот Павел Коган од 1992 година е се уште најуспешна изведба во Чешка, а виолинистот доби златна плоча, а во 1997 година и платинеста плоча исто така освои златни плочи за другите негови снимки. За репертуарот на вчерашниот концерт Худачек ни рече: Tonight we will play with an orchestra called Barocco Sempre Giovane, which means in Italian. Вечерава настапувам со Барокко Семпре Джоване или од италијански Барокот за секогаш млад и ќе свириме барокна музика од познати композитори како барокни чешки композитори кои може би не се толку познати тука. Sebastian Bach or Vivaldi, so our Czech composers are not so well known, but the music is very very beautiful, so we will play this music here tonight. Го запрашавме виолинистот како му се допаѓа нашиот град. I have seen a very little only when we came here, but I was very enthusiastic about the trees you have here because you have so many. Иако видов доста мал дел од вашиот град, бев ентузијаст за самото доаѓање. Вие имате толку многу зеленило и во некои делови изгледа дека вашиот град е изграден во центарот на некој парк. Сум посетил многу градови, но никаде нема толку зеленило. So we are lucky people living under the trees. Барокко Семпер Джоване, барок се уште млад, е камерен ансамбл кој се состои од врвни млади професионални музичари. Тој е специализиран во средна барокна музика, но исто така не ги избегнува другите стилови. Ансамблот е основан во 2004 година. Изведбата на Худачек и неговиот стил, кој комбинира техничко мајстерство со емоционално богат тон, поврзан со чувство и страст, што тој може да го пренесе на публиката, ја плени нашата публика од сите возрасти.
На 21 јули, изложба во нашиот град во рамките на Битфест имаше уметникот од Канада со македонско потекло Майкл Клоса. Изложбата која беше насловена како сликарството на патот до хуманоста беше повод за нашето интервју со господин Майкл. Патот на хуманоста посветено на големата наша хуманитарка Мајка Тереза по повод 100 години од нејзиното раѓање, нешто повеќе за самите изложби ни каже господин Майкл. Причината за нашите изложби е 100 годишнината од раѓањето на големата хуманитарка Мајка Тереза, која, како што знаете, е родена во Скопје. Знаевме дека ќе бидат организирани прославувања за овој повод и ова беше нашиот придонес. Патот на хуманоста преку уметничките изложби на Майкл Клоса беше започнат во Париз, за да продолжи во Венеција, Охрид, Битола, Гевгелија, Крива Паланка и Скопје во спомен куќата на Мајка Тереза. Каде продолжува патот и кои се идни планови на Майкл, ни кажа самиот тој. Планираме да направиме нешто во Шри Ланка и Индија. Се обидуваме да направиме крупни проекти и не сум точно сигурен каде ќе продолжиме. Може би и во Кина. Овие изложби на Майкл се организирани во заеднички проект со неговата сопруга госпоѓа Менка Клоса, која е историчар на уметност и која на сите изложби кои беа организирани им подари на жените цртежи, со кој символичен поклон се доделува признание на сите жени. Ете, како што споменавте, ние скоро сите проекти кои претежно се одвиваат надвор од Канада и понекогаш најмногу пати кога ја вклучуваме Македонија. Во оваа година, ете, поводот беше 100 години од Мајка Тереза, како што споменавте, така да при самото доаѓање јас малце размислував на кој начин на еден по-спонтан да се заблагодариме на Мајка Тереза за она што таа го вложи за обичните луѓе. И јас посакав да поклониме по 100 цртежи на секој отворање од нашите изложби додека каде што патувавме, да бидат поклонети на 100 обични жени кои што на свој начин придонесле, да речеме, многу поедноставно за својата фамилија, за градот, за Македонија и за пошироко. Така да имавме голем одзив на во сите места каде што ги поклонувавме, а претежно во Охрид, каде што вечерта на отворањето беа 130 најмалку жени, кои што просторот беше претесен да ги прими сите. Така да јас малце се осеќав, сакав нас со сите да се поздравам и да му се заблагодарам, само што немаше многу време и така да беше топло, но сепак мислам дека и тие беа задоволни и ние од она што сакавме да го постигнеме со нашиот гест. И во нашата телевизија господин Майкл и госпоѓа Менка ни поклонија дел од своите прекрасни цртежи. Се надеваме дека со овој нивни пример на организирани изложби, како дел од патот на хуманоста, ќе поттикнат и многу други луѓе за да го следат нивниот пат и со самото тоа да бидат хумани. Едно од најпосетуваните места летово, омилено за битолчани, но и за странските туристи кои ја посетија Битола, годинава беше ресторанот Котле, каде бендот Алтернатор ги забавуваше присутните секоја вечер со најпознатите српски и стари македонски изворни песни, со еден збор, музика за душа. Нашата екипа успеа накратко за време на паузата да го украде јошката со цел да ја дознае оценката за тоа како помина ова лето 2010-та и колку може би се осети или не рецесијата која го зафати повеќе или помалку цел свет. Целото лето бевме овде исто во Котле, како и секој ден, значи 5 години сме тука. За нас беше предобро, секој вечер свиревме, значи еден 2 месеци скоро на крајот е нашите настани на крај, при крај се. Светската криза се осети кај нас. Немаше доволно, значи странци како што се доаѓа од сите години. Мислам дека ова лето беше така полабаво, не знам. Така мислам дека и секаде се осети тоа. Летово за бендот Алтернатор во знакот на свадбите, а нив ги имаше и во Битола и надвор. Се пееше со голем број на познати звезди од нашата естрада. Па највеселите свадби секако во нашиот град, битолчани се познати, значи кефли како што се кажува.
беше прекрасно, значи низ Битола свиревме премногу свадби, цело лето бевме ангажирани и до октомври сме, значи со свадби. Имаме добри свадби со познати астрални уметници. Мислам дека една од подобрите свадби имавме така со Благица Павловски и Ферус Мустафов. Се помиравме преубо. Имаше предобра журка и ден денес се зборува за истата свадба. Сигурно досега сте се запрашали, од каде е името Алтернатор? А името Алтернатор постои, значи нашиот армоникаш, по нашиот армоникаш, значи неговиот татко има автосервисот Алтернатор, не знам колку го знаат, мислам дека го знаат повеќето наши граѓани. Автосервисот Алтернатор на почетокот на кога почнувавме веќе ние групата Алтернатор, тој не беше спонзор и не знаевме како да се викаме и така остана името Алтернатор, ама сега благодарност. Така да, е сега него го познаваат по нашата група. Благодарност и до него поздрав до собственикот на автосервис Алтернатор. Наскоро овие момци ги очекува голема турнеја преку океанот. Дестинацијата се уште ќе остане во тајност, но она што нема да го сокријат е тоа дека каде и да заминат, ќе направат забава до безвест, секако во стилот на Алтернатор бенд. Сакајте длабоко и страсно. Може би ќе бидете повредени, но тоа е единствениот начин да го живеете животот во целост. До видување. Спонсорирано од Радио Такси Монгол.